Ленин Јовановски, Слобода Превоз, добре дојдовте во Студио 10. Добре ве најдов. Знам дека сте блиски со Путин, по моторџиите, сакав да прашам апропо ова за светското првенство, за кого навива сега Ленин? Неутрален ќе бидам, навивам за сите. Да? Нека биде спорт. Следите, после се оно што се случува, после сите проблеми? Па немам време да следам тоа, најмалку ми е сега тоа оптеретување и ова што се случува е стварно нешто што прави голем притисок и нервоза. Не очекувавте, вие мисливте односно превозот ќе почне, па има дека завршивме со спортот, па затоа ве прашувам. Не е проблем. Значи, по-добро би било да сум сега некаде и во просторите на градско собрание или на ЈСП за да дискутираме како ќе изнајдеме решение. Меѓутоа, еве, за жал, мора да се браниме од обвинувањата или да се докажуваме и да ја објаснуваме ситуација таква каква што е преку медиумите, меѓутоа и тоа е добро што ни овозможувате да можеме барем да го кажеме и нашиот став и нашите проблеми со кои што се соочува. Ајде да видиме што е проблемот. Градоначалничката има едно објаснување, вие имате друго објаснување. Веројатно вистината дали е некаде на средина или грешиме? Па јас оно што сакам да го кажам, а да не биде контра градоначалничката, е тоа што таа е веројатно погрешно информирана, неправилно информирана и ако некаде треба да ја бара причината за ваквата лоша состојба, треба да ја бара околу незините соработници или они кои што ја оправдуваат оваа ситуација, односно обвинуваат, пошто оправдување не може да има, обвинуваат на начин на кој што изнесуваат неточни податоци или информации кои што немаат врска со она што е вистинската и реалната состојба и токму затоа ситуацијата е сложена и вака ако продолжи нема да оди во насока на решавање, туку ќе оди во насака на комплицирање каде што ќе се создадат проблеми поголеми од оние кои што се во моментот. Што имаме сега како ситуација? Вози Слобода Превоз, приватните превозници возат или не? Приватните превозници се во штрајк и не го вршат превозот. Како причина е неисплатените обврски долгорочно на Слобода Превоз, особено прекинот на исплата на тековните исплати какви што беа, не беа доволни и долгот се повеќе растеше, меѓутоа барем ги имаше. Кога пресекна тие приходи, превозниците едноставно не можеа да продолжат да ги обезбедат во автобусите со гориво и да продолжат да ја вршат дејноста. И за таквата состојба е предупредувано и разговарано. Еве, остваривме средба На наше барање со секретарот, меѓутоа, знаете што, вие кога ќе одите со некого да разговарате, сметате дека има некакво решение кој што ќе ви биде понудено и ќе биде прифатливо за да се надмине ваквата состојба. Нас не ни беше понудено никакво решение, значи не гледаат, не нудат никакво решение за да се надмине состојбава, едноставно кажуваат дека немаат пари, дека се нема средства за да течат исплатите и дека не знаат кога тоа ќе се случи и кога ќе имаат средства. Што значи... Кој ви дава пари вас? Јавното сообраќено предпријатие и ние се обративме кон градот, значи да расчистиме и тоа. Градот нас не ни должи ништо, меѓутоа градот како надлежен орган за организација на јавниот превоз и како собственик на јавното предпријатие, побаравме да помогне во дадената ситуација доколку јавното предпријатие навистина има некој голем финансиски проблем кој што не може да продолжи да ги сервисира возилата, да ги сервисира обврските спрема нас, иако одредени средства дневно се сливаат во јавното сообраќено предпријатие кои што се од продадени карти и оние кои што се му се уплаќаат по однос на превоз на учениците. И ние прашањето ни беше зошто не ни се продолжи со уплатите и зошто што се случува со тие средства да ни се даде одговор зошто не стигаат кај нас. Имате вие долг или? Мислам дали ви должат? Да, нас ни должат огромна сума на пари. Точната сума еве ќе ви ја прочитам 61 милион 812 596 денари што е негде
околу, не околу, него може би малку повеќе од 1 милион евра, да е уште полоша ситуацијата, сега за 6 дена завршува и овој месец, кој што долгот ке го зголеми за нови 25 милиони, веќе се доближуваме до скоро цифра од 1 милион и пол евра, што е голема и за државата, и за градот, ако... Овде влегувате некој... само вие Слобода превоз? Зборувам во име на Слобода превоз, според информациите што ги имам, Мак Експрес, во Мак Експрес се должи негде околу 30 милиона, меѓутоа тоа е информација која што ја имам. За кои месеци ви должите? Значи се должи од август, дел, цел септември, цел октомври и сега ќе се должи цел ноември. Што значи не е ситуацијата како што беше во јавното собраќено предпријатие, тамо платата им долчеше само 3 дена и се направи толкав проблем и толкава ука-бука и сите се возбудија и тој проблем брзо го решија. Значи ние зборуваме за долг повеќе од 3 месеци, значи веќе влегуваме во 4 месеци на долг, на кој што никој не се потруди, никој не направи ништо во изминатиот период да најде начин да го барем намали. И сега, значи, од градот велат дека тоа не е долг, дека градот не ви должи вас ништо. Тачно. И дека станува збор за авансна уплата, ако добро свати се, како го објаснуваат. Што... Не. Значи, градот нас не ни должи, ние немаме договор со градот, тој да ни плаќа. Тие ингеренции се пренесени од градот на јавното собраќено предпријатие, бидејќи тој ги колектира средствата од превоз. И обврската за плаќање и договорот за плаќање имаме со јавното собраќено предпријатие. Па тоа зашто ви е фокусот градот, Данела? Градот нас ни должи, градот нас не ни должи, нас ни должи јавното собраќено предпријатие, а ние се обраќаме кај градот за да видиме каде е проблемот и зошто нас јавното предпријатие не ни врши исплати. Бидејќи од градот средствата што се слеваат како субвенции, дотации или по основ на превоз на ученици или по било кој основ, не стигаат до нас. Зошто ескалираше целава состојба? Зашто долгот е во постојан пораст, прекинаат тековните уплати, јас бев побарав помош од градоначалничката во решавање на овој проблем. Сега разбираме дека не сме само ние, не сме само не е само јавното собраќено предпријатие, повеќе јавни предпријатија следиме состојбата, знаеме дека целата ситуација е тешка и финансиски, и има и други политички кризи и така натаму, сето тоа го разбираме. И затоа разбравме кога градоначалничката не пренасочи да тоа го таа обврска, односно тој проблем го решаваме со секретарот и со директорот на јавното собраќено предпријатие. Јас имав неколку средби со нив пред што, да се што ви каже директорот за собраќено? Сеаки ви кажам, значи пред да се случат пред да се случи прекин на превозот, јас остварив неколку средби. Во еден период ми беше ветувано дека ги чекаат парите од учениците да бидат префрлени во градот и една поголема сума ќе стигне до одреден датум. Тоа не се случи. Потоа, исто така разговаравме да барем неделно се уплатуваат тековно одредени средства со кои што барем превозниците ќе можат да стават нафта во возилата и да го вршат превозот и да исплатат плати на возачите. И тоа не се случи. И бидејќи јас сето ова што го разговарам или преговарам со надлежните за овој проблем во моментов посочени од градоначалничката, го пренесувам на приватните превозници како некое евентуално решение на состојбите и ги, нели, секако менаджирам за да не застане процесот и се убедуваме зошто е тоа битно да продолжи. Меѓутоа, кога неколку пати се случи да тоа што ќе го пренесам јас не се остварува, веќе тие изгубија надеж дека на вистина нешто може да се случи. Токму и во таа насока беше средбата со секретарот, каде што лично сами се уверија дека тие немаат смислено решение за оваа состојба, дури не нудат никакво решение. Значи, не кажуваат, добро, решението ќе биде тоа и тоа, вака и вака ќе го завршиме и да излеземе со некаков договор. Оно што ни беше кажано е дека пари може да има со новиот буџет следната година, што се планира за следната година, меѓутоа и тоа никој не може да го гарантира, заради тоа што, како што слушаме, неизвестно е дали ќе биде донесен, нема да биде донесен, а како да се пренабренге овој период до нова година, кога долгот е голем и
превозниците се исцрпени, немаат од каде да можат да го сервисираат она што го имаат по договорено да го извршуваат како превоз во градот. И сега се наоѓаме во една ситуација во која што превозниците не по своја вина не можат да го вршат превозот, немаме некое соодветно решение изнаоѓање, дури не знам ни дали постои волја со оглед на она што го слушам дека ни се префрла за некаква политичка инструираност или некои може би други моменти. Вие и бевте потрошувач на градоначалничката Данела Арсовска за време на изборите. Вас се поврзуваат политички, ве поврзуваат во моментот на државно ниво со опозицијата или со, да кажам, со ВМРО-ДПМНЕ. И сега, политички конотации, ја затоа и така го почнав муаветот. Значи, најмногу да трпат граѓаните. Едно збори градот, друго зборите вие, вистината дали е некаде на средина, затоа велиме да ги објасниме работите, затоа што... Значи, јас сум во ова работа 23 години. Никогаш, моите политички убедувања или сваќања, морам да кажам дека никогаш не сум бил на ниједна партиска функција, ниту може некоја партиска поврзаност да ми се залепи, заради тоа што 23 години функционираме со од првите градоначалници што беа до денеска, кои што биле од различни партии, биле независни. Не се сликавте како со Данела, што се сликавте на кампања. Точно, меѓутоа Данела, токму заради тоа што во периодот со Шилегов имавме сериозни проблеми во функционирањето и во решавањето на проблемите. Но значи, не протестиравте? Сеја ќе ви објаснам, да. Се изгуби комплетната комуникација, меѓутоа, во тој период, ако веќе го споредуваме со сега, не бевме доведени во ситуација да имаме волкав долг или да престанат тековните уплати. Јас како индивидуа и како приватни превозници ја поддржавме да дела безрезервно, заради тоа што во програмата нудеше нешто што нам не одговара како приватни превозници. Данела е декларирана за независен кандидат, што значи и тука не може да се залепи партиска етикета. Тоа и знае... поддржано од ВМРО да помене. Да, меѓу другото беше поддржано и од други, меѓу другото и од нас. Значи, зборувам, значи, тоа што ја поддржале, еве сега е независно, зборим. Не, значи, спорно ни да сте еве и ВМРО да помене и се да само не е спорно. Нема, знаете што, граѓаните кога се, патат од да, е сега, кога се парите во прашање, кога е екзистенцијата во прашање и кога вие сте немокни да продолжите да вршите нешто што ви е оврска заради тоа што некој друг не е изменаджирал работата како што треба, многу е неблагодарно да се лепат политички етикети. Сега јас ако може, ако ми дозволите, ќе дам еден пластичен пример за можеби да биде подобро разбрано, тоа е исто како на да излезете пред јавност и да кажете дека, не знам, добавувачот на лекови за болните во болниците престанал да ги доставува лековите заради тоа што е политички инструиран и вас ке ви умираат пациентите за кои што вие најмногу сте загрижени и ке речете ние се грижиме, нас ни е интересот на пациентите најбитен, а тие ке ви умрат заради тоа што вие не им ги плаќате лековите кои што треба добавувачот да ви ги донесе. Како еве кажете ми да не бидеме погрешно разбрани, значи како да може превозникот без да има пари да стави нафта, тој нема пари леп да однесе дома во моментов, еве ќе ви кажам. Значи толку беше очајно и толку беше траурна таа повеќе од 4 часа, скоро 5 сати превозниците му објаснуваа на секретарот во каква состојба се ноѓа, каде што можеше да го види и нивниот гнев и нивната тага и нивната разочараност од цела оваа ситуација каде што тие се ставени во ситуација да не можат дома да си го прехранат семејството, каде што им висат над глава извршители и а вие ги терате да возат, да најдат од некаде, да се измислат од некаде, значи како ќе го најдат, да крадат. Ако евентуално на тоа се мисли, дида да опљачкаат некоја или да запоседнеме некоја бензинска станица и да го крадеме горивото за да може да возат.
Значи, ставени се во многу незавидна ситуација, од друга страна им се заканува дека ќе ја изгубат работата заради тоа што не ја извршуваат. Не можеме никако да се споредуваме со јавното сообраќајно предпријатие, ни со состојбите во било кое јавно предпријатие што се актуелни и што се кажуваат. Јавното сообраќајно предпријатие е гнездо на партиски вработување. Таму партиските влијанија и не се невообичаени и се, да кажам, веќе стекнати, нормални. Која партија, како дојде таа таму вработува луѓе. И тие, за само доцнење од 3 дена на платата, тековна што беше, направија таква збрка во градот, каде што веднаш го решија проблемот и им исплатија плата. Кај нас, луѓето, не се по партиски ключ во бизнисот. Тие имаме луѓе кои што се од 90-та година кои што го работат овој бизнис и живеат и екзистираат од ова. Како ќе ги убедите тие луѓе кои што немаат никаква врска со партиите, кои што се борат за екзистенција, кои што решаваат екзистенционално прашање и го ставаат својот бизнис на ризик во некаквив партиски интерес? Значи, не постои никаква логика. Тие што се во јавното сообраќајно има за се логика има. Што се сме си изнагледали ние. Во случајов, еве ви кажувам, станува збор за мали бизниси кои што апсолутно не прават големи профити. Ако ви кажам дека 10% од работата на еден автобус во смена е разумната добивка од трошоците, и ако тоа го преведете, значи 150 евра месечно, не може да стане збор за некој голем бизнис. Ова се семејни бизниси во кои што сите се вклучени од семејството, како чистачи на автобус, како одржувачи, како набавувачи и сето тоа. Значи, трошоците се до толку намалени, mm-hmm, за да може да екзистират и да функционират. Јас пак не разбирам. Зашто ви е вас фокусот Данила Арсовска, а не ви е директорот на ЈСП? Не. Значи, јас, ако ме пратите во изминатија... Ја ве пратам, вие велите, градот не ни должи, ни должи ЈСП. Ние сега, бараме дали ЈСП помош. Има, значи, ЈСП нема увид во парите, предпоставам кој што ги префрла на превозниците. Или кој има? Нема увид? ЈСП. Па ЈСП ги префрла, не може добро, да нема увид. Но распределбата како оди кај вас по здруженијето на париве? Значи, ЈСП дава извештај и ние ги следиме, имаме добро свој диспетчерски центар во кој што секој превозник извозува одреден број, mm-hmm, на километри и како ЈСП ја врши исплатата по број на извозени километри според цената по километар. ЈСП префрла на слобода превоз, не префрла на превозниците така натре, е, така е, точно. И сега ЈСП претпоставувам нема увид внатре во слобода превоз кој како префрла пари. Да, и затоа вас од градот ви велат, видете, тие сакаат долгот, да го, односно, сакаат авансна уплата, која што не е ни доспејана, и сето тоа го прикажуваат како долг. Не. Значи, не е така. Значи, зборуваме, ЈСП точно знае за превозниците колку средства и за кој месец има уплатено, mm-hmm, и дали уплакало аванси во тековниот период. Уплакало? Значи, не. Значи, оваа година нема уплатено ниту еден аванс. Значи, оваа година, цела година се плаќаат само за останати долгови. И целиот период, значи, ЈСП точно знае колку пари има префрлено за превозниците. Знае точно колку е долгот. Ние сега се поравиме со долгот и ова информација ви ја кажувам како, mm-hmm, како точна. Значи, ние не можеме да префрлиме на превозниците пари кои што не сме ги добиле. Значи, ние може да префрлиме оно што нас ЈСП ќе ни го префрли, mm-hmm, и ние го префрламе на нив. А дека ЈСП има обврска и аванси да исплаќа, тоа е регулирано со договор. Во договорот пишува дека треба да уплаќа неделни аванси. Меѓутоа, тоа ЈСП не го прави. И сега, дали вие авансот го представувате како долг? Не, кажувам дека фактурирани, завршени месеци, во кои што целосно е завршен, ви кажувам, не бараме аванси. Ние бараме да се расчистува дел од долгот преку неделни уплати кои што, за кои што ќе може приватниците да функционираат. Како беше до сега, господин Јовански? До сега беше... пред Данела, како беше со Шилегот? Исто, значи, не, вака, беше. Тие редовно уплакеа, секоја недела уплакеа аванси. Се акумулираше некој долг кој што може би во некој пикови достигал и до 30 милиони во даден момент, кога ќе доставиме фактура, па кога ќе се плати одредена поголема сума, ќе се симне, имало разноразни варијации на долгот, меѓутоа уплатите не прекинале и долгот не бил во постојан раст. Значи, ние не сме имале постојано. Тие предизборите, дали како дел од, да кажам, ете, некои, нели, прават политичките партии, разноразни
кампањи во тоа, тие го симнаа долгот на минимум и во еден момент сметководствено ни должува 3 милиони. Кога дојде, баш на денот кога Данела ја превзема функцијата, имаше сметководствено 3 милиони долг со тоа што не беше доспеана фактурата од предходниот месец и со незиното доспевање се направи долг од 19 милиони и нешто денари. Што значи и 20 милиони да бил во тој моментот. Понатаму веќе почна нели овие финансиски дубиози со кои што се соочувал градот, со кои што се соочуваше ЈСП, се смени директор тамо, долговите растеа, значи долгот порасна и во претходниот директор до некои 30 повеќе од 30 милиони, мислам дека до 50 стигна во кога следниот ја превзема позицијата, а сега стигнува скоро до 70 милиони. Значи, долгот е во постојан пораст и ние немаме средства кои што ЈСП треба да ги уплаке за да може да функционира. И зошто бараме кај градоначалничката? Зошто баравме од градот Скопје? Бараме да ни помогне. Бидејќи тие се собственици на јавното предпријатие, да види во каква состојба и зошто јавното собракено предпријатие акумулира толкав долг, и да најде решение како тоа да го направи. ЈСП кога имаше долг за платите и кога синдикатите се побунија само за 3 дена доцнење на една тековна плата, тие веднаш реагира, Советот донесе одлука дека треба да му се префрлат пари, се префрлија пари и тие продолжија да возат. Кај нас ви кажувам, уште еднаш да се повторам, дел за месец август фактуриран не е платен. Дел за месец септември комплетно фактуриран од над 25 милиона не е платен. Октомври во фактуриран од над 25 милиона не е платен. Денари имаме, говориме, така да, е? Денари. Ага, сега ноември за 6 дена ќе истече и ќе треба се фактурираат нови 25 милиона. И ова веќе значи се поголемо задолжување. Како можете вие да вршите превоз во период од 3 месеци ако вие генерирате само долгови? Слобода превоз, што направи? И за тоа и тогаш ја информирав градоначалничката, дека се задолжуваме со кредити, земавме еден голем кредит од 20 милиона, да ја малку амортизираме со стојбава, додека ЈСП не врати дел од долгот, па ние да го вратиме тамо. Денари, со надиш... за денари, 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 да, денари избориме. И тогаш и самата градоначалничка ми кажа дека ваша обврска не е и вие не треба да се задолжувате, треба уплатите да одат тековно. Што се смени во меѓувреме и зашто е градоначалничката избрифирана со некои погрешни податоци, не ми јасно и мене ми е жал, пак ќе кажам што мораме вака да се објаснуваме преку медиумите, наместо да седнеме и да ги видиме реалните податоци, реалните показатели, и ако на вистина е битен јавниот интерес, на градоначалничката е најбитен јавниот интерес. Нас ни е битен, кој што произлегува од јавниот превоз, нас ни е битен да е добар заради тоа што ние, нашиот бизнес е поврзан со тоа. Во случајот никој не сте битен освен ние граѓаните. Тоа сакам да кажам, добро, вие сте како приватници, не, сакам да кажам, меѓутоа што... ние сме дел од факторите чинители да тој функционира како што треба или како што е замислен во интерес на граѓаните. Дези е во фокус јавниот интерес на прво место. Ние сме дел од тој јавен интерес и без решавање на тој проблем кој што е постојан, за да тој јавен интерес на вистина биде во некои рамки на прифатливост, треба да се изнајде решение за да може ние да ја вршиме дејноста што сме ја вршеле до сега онака како што се очекувало. Добре. Помина една година од како е Арсовска градоначалничка на Скопје. Да. До август, како оди работава со плаќањето? Се плаќаат за останати... Не, до август. Значи цело време градоначалничката доаѓа со превземен долг од октомври, од Шилегов, така кога бе, октомври, да, ноември, тука октомври беа изборите. Октомври, да, негде мислам дека е 15 да. Октомври. И кога дојде таа на функција? Значи, како одеше тогаш? Покрени? Значи, наследи одреден долг, еве кажувам дека полна што го проверува во сметководство со недоспеаната фактура која што реално мора да ја земеме во предвид, тие 3 милиона и фактурата, значи негде околу 19 милиона беше долго, заради тоа што помали се фактурите, нели, заради тоа што предходно има и некакви аванси исплакено. Со наследен долг, меѓутоа,
Оно што го знаеме од контактите со неа во тој период е дека буџетот кој што е предвиден до крајот на таа година е веќе потрошен и исцрпен и дека ние веќе ќе имаме одредени финансиски проблеми. Меѓутоа ние бевме свесни за тоа дека тој долг ќе расте, меѓутоа тековните плаќања одреден дел од долгот. Значи вие ни должите 20 милиона, така? Ма чекајте сега, вие велите дека вас ви должи август, септември, октомври и еве го сега ноември. Да. Колку што сватив, така? Да. Значи до август нема ли проблем? Не. Сега моменталната состојба е таква. Ние имаме тековен постојан проблем со долгот. Значи уште пред да дојде градоначалничката. Ви должат пари? Да. Ово е долг. Ово е долг. Не знам како не разбирате, само што не се разбирам. Вие велите, значи вие давате месечна услуга и фактурирате. Не, јас ви разбирам. Вие велите не се авансни, но вика не долгот го сакаат, тие велат долгот сакаат да го представат како авансна уплата за кој што не е недостасана, а вие велите нас тоа не е така, нас ни должат за август, септември, октомври и еве го ноември поминува. Да. Мене ме интересира до август, како е во јули, како е во јуни, како е во мај, како е во април, како е во февруар, како сите е во јануар. Сите тие месеци ни се вршени уплати по заостанати фактури, по генериран долг. Ага. Значи, почнува значи, да кажеме... Се плакеле, така? Значи вака, секоја се плаќа со заостанување и сега еве да продолжат да плаќат, ова што бараме ние да се продолжи со плаќање, тие сега што ќе ако почнат денес ако уплатат, ќе уплатат за дел кој што ни го должат. Кој се тренерски како ви кој што ни го должат за август. Значи истото, ние тогаш еве имало веројатно како што кажуваат повеќе пари, тогаш навистина немавме проблем заради тоа што не знам спомнаа дека владата уплакала некои огромни суми на пари кои што го покривале. Ние тогаш го склучивме договорот, бидејќи кажавме, за да ние можеме да вршиме превоз, мораме да имаме неделни уплати. Во договорот е договорено да, наместо да се генерира долг, значи јавното сообраќајно предпријатие во текот на една недела, да уплати 70% од остварените километри што сме ги направиле таа недела. Значи, однапред плакање, тогаш имавме плакање однапред. Авансното плакање е однапред. И како се случува сега? Например, ни уплаке оваа недела една сума на име на аванс, следната, третата, четвртата, додека не заврши месецот. И ние веќе однапред имаме земено пари. Конечната фактура што ја правиме е 30% од остаток од она што веќе ни е уплатено. И ние ги взимавме парите однапред. Меѓутоа, со доаѓањето на Шилегов, наместо парите да ни дава да ни се плаќаат однапред, почнаа да ни се плаќаат со заостанување. Значи се генерираше долг од време на време. За ЈСП, така за директорот на ЈСП, бидејќи ЈСП е тој кој што плаќа. Апсолутно, секогаш кога збориме за парите и сплатите, зборуваме за ЈСП, а позади ЈСП нели стои градот кој што слушаме нели дека му префрла пари, му помага, му субвенционира само, така стои целиот совет. Да. Значи видете, пак да не се разбереме погрешно, градоначалничката ниту нас не должи пари, ниту градот не должи пари, ќе повторам уште еднаш. Ние побаравме помош од градоначалничката да го изменаджира процесов и да помогне во изнаоѓање решение, бидејќи имаме долг и не можеме да функционираме. Добро. А зашто не седете? Сега да кажам, пошто гледаме дека градоначалничката на некој начин се одградува, иако аргументите што ги кажува сметам дека не се во ред, меѓутоа во ред. Незините советници така ја известуваат, нека си носат одговорност зашто ја лажат. Они, кога излезе сето на виделине и кога се аргументира, кога се каже, веројатно ќе побара одговор од нив. И веројатно тогаш ќе види дека ако имала некоја политичка конструкција да ја го наруши или угледот, или да ја влоши состојбата, ќе ја пронајде во нив кој што не ја брифирале и не ја кажале и ги генерирале ваквите процеси и ваквиот проблем. Значи, вас ако некој ви дава погрешни информации, вас ве тера во една состојба која што ќе резултира вака како што резултира. Значи, ние сме колатерала. Ние сме оние кои што ја трпат штетата. Така да не можеме ние да работиме на собствена штета. Никогаш нема да направиме ништо и никогаш не е направено ништо да некој да на собствена штета да прави. Тој што ја прави штетата, значи, или тој што сака да го иницира проблемот е некаде на друго место, не е кај нас. Ние ги трпиме последиците на некој кој што не довел нас во ваква ситуација. Тоа може да е смислено. Тоа некој може би го прави и тоа може да е конструкција. Меѓутоа, ние сме
оние кои што ја трпиме штетата, исто кој што граѓаните сега трпат штета што немаат редовен превоз. Е, да. Сега, одиме понатаму. Ние не ја напаѓаме градоначалничката и не сакаме да ја кажеме за виновна во овој, дека она е таа што е виновна за цела оваа состојба. И еве, може да имаме, нели, имаме разбирање за се она што се соочува со сите проблеми кои што она ги кажува, дека се такви какви што се. Од тие причини, еве, сега ние бараме и на друго место помош. Се обративме до сите координатори на советнички групи, да направиме средба со нив, да видиме дали тие некако ќе може да помогнат во оваа состојба. Бидејќи ние одговори од јавното сообраќајно предпријатие немаме. После неколку пати од која бев излажан дека ќе бидат исплатени, дека ќе биде исплатен дел од долгот, а не беше, јас престанав да можам да го добијам директорот на јавното сообраќајно предпријатие и јас не знам што се случува таму заради тоа што тоа прекина комуникацијата. И сето ова е последица на една состојба која што нас никој не ке да не седне и да не објасни да каже, луѓе, решението е вака, украјна линија. Ако, еве, сега може би ке кажам нешто што со превозниците не сум го дискутирал, меѓутоа, едно од можните решенија е, добро, престанете да ја вршите работата, додека ние не обезбедиме средства, не може да ве тераме со сила да возите, престанете да возите тој период додека не ви ги обезбедиме средствата, кога ви ги обезбедиме, продолжете да возите. Во меѓувреме, ние, пошто нас ни е јавниот интерес во фокусот и пошто граѓаните мораме да им извршиме јавен превоз, ќе направиме некаква реорганизација во јавното сообраќајно предпријатие која што некако ќе биде прифатлива и ќе продолжи да покрива на линиите. Меѓутоа, ние цело време ви слушаме тука за раскинување на договорот, значи вие имате права, вие имате обврски, значи договор. Прво, не е така едноставно и не е баш така, ние... Не, ти се повикуват на законот, ако го беше да со скоростика се повикува на прво, не. Законот е јасен, Евро 2 нема веќе возење, не, се ги редеш се, тамо да, не ги знам... Да, еве и тоа ќе го објаснам сега. Значи, и тоа е една од лагите кои што и се презентирани и во која што е влезена и треба да води сметка, мислам, мора да води сметка што, како подпишува, дали некој тоа што и го спремил е во рамки на законот, дали е закон или е нешто друго. Значи, јас ја слушнав градоначалничката во твојата емисија, каде што неколку пати кажа дека тоа е по сила на закон. Не е точно. Да, така кажа. Значи не е точно. И цитираше од законот. И дури кажа дека ќе ви натера да возите веќе нема на Евро 2, на Евро 3, дека мора да возите. Не, само вака да ќе ви кажам, бидејќи јас не сум правник по вокација, меѓутоа мене 23 години работава во толку проблеми ме има ставено што јас сум морал да ги читам законите и ова и да бидете правник. Цела ова, да, и оваа цела дејност не е поврзана само со еден закон, него има неколку закони кои што ја обединуваат. Тука е законот за превоз во патен сообраќај, тука е законот за комунални дејности, законот за возила, каде што е во еден дел се еколошките, законот за безбедност, законот за безбедност во сообраќајот, закон за штрајк, значи има повеќе закони. Е сега, ова врз основа на кое што се кажува дека на Мак Експрес му е раскинат договорот, е одредба од договор. Значи, не е во согласност со закон. Но договор може да се раскине, така? Не е во согласност, да не бидам помен. Веразбор, веразбор. Значи, не е по сила на закон. Добро, но јас договор можам да раскинам, така? Да, значи, ние сме се договориле со градот и сме се договориле со ЈСВ. Добро, имате рокови, имаме одредби. Вика градоначалничката дека имаме права и обврски. Единственото право што го имаат приватните превозници е да добиваат надокнада за превозот што го вршат. Тоа е единственото право. А обврските, на приватните превозници се многу и ќе треба една многу подолга емисија да ги читаме и да ги наброиме во какви режими треба да работат и колку треба да се прецизни и колку треба да се исполнителни за да може да ги заработат, да им бидат исплатени километрите што ќе ги возат. Често пати и затоа се сега многу дисциплирани и добри, за и тоа што ако не се придржуваат кој тој правилник, тие нема да бидат исплатени. Да се навратам на тоа дека по сила на закон, и дека не е по сила на закон, него дека е по сила на договор. По сила на закон, веројатно мислеше на стандарди Евро 2, Евро 3, Евро 4. Договорот се раскинува, не може да се раскине
заради евро 2, евро и 3, 4. Да, тоа е една од причините. Не, критериумите. Ај сега, може прво ова да го објаснам за 80%. Извините, значи, тоа е договор помеѓу две страни. Само да прашам, договорите ги исклучувате еднаш годишно или тие се исклучуваат на години? Првиот договор ни беше на 5 години, ага, со Коце Трајановски која се склучи. Овој договор е склучен на 2 години. Иако, ага. И кога тоа... истекува? Е, сега ќе кажам. Значи, со склучување на договорот од 2 години е прекршена одредба од одлуката на Советот на град Скопје, каде што вели дека договорот мора да биде склучен на 5 години, а не на 2. Значи, меѓутоа, ние во ред, градоначалничката беше, нели, што туку стапена на функција, донеле одлука да биде на 2 години, направиле прекршување на одлуката, која што исто може да биде како дело спорено, меѓутоа, го прифативме еве во тие 2 години да има еден период во кој што ние ќе се прилагодиме, mm-hmm, или ќе бидеме после 2 години, ќе прифатиме да има, нема да го спориме тоа што е дозволата издадена на 5 години, на 2 години, бидејќи дозволата по сила на закон се издава на 5 години. Mm-hmm. Значи, не, добро. Еве сега тоа зборам, значи, но, ако зборуваме за прекршување на закони, има кој ги прекршил законите, меѓутоа ние сме ги прифатиле тие состојби преќутно. Кој ги прекршил? Па ако вас законот за безбедност во патниот, законот за превоз во патниот сообраќај ви вели дека дозволата на превозникот му се издава за рокот 5 години, ако во одлуката на Советот на град Скопје ви стои дека по оглас на превозниците треба да склучите договор во период од 5 години, а вие тоа го направите за 2, тогаш вие сте го прекршиле, не сме го прекршиле ние. Mm-hmm. Меѓутоа, кажувам, ние не го споревме тоа и нема да го спориме, бидејќи нас не ни пречи. Дали ќе го склучат на 1, на 2, они нека мислат зошто го прекршиле, ја прекршиле таа одредба од законот. Ќе го прифатиме и тоа. И ќе се прилагодиме на условите, се во интерес, еве, збориме да му дадеме на градов, mm-hmm, и тоа било се, да кажаме, на моја иницијатива, моје инсистирање пред превозниците, дека ние не може да бидеме секогаш вакви какви што сме и да бидеме под удар на граѓаните, mm-hmm, и дека треба да ги подобриме и стандардите, и хигиената, и се она за што евентуално во изминатото имале критики. И дека се биле крш... Да, е сега да се вратиме, значи, на тие 80%. Тие 80% сме ги договориле двете страни. Ние, како представници на приватните превозници и градот Скопје, и сме рекле, тој процент можел да биде 70, 60, 80, mm-hmm, 90. Значи, тоа, во тој момент, така сме се договориле и останало тоа така во договорот. Значи, е договорна обврска помеѓу двете страни, а не е по сила на закон. По сила на закон постојат други одредби кои што правниците ќе треба малку да се потрудат да ги прочитаат, да ги разработат и да видат дали постапуваат правилно кога е во ова прашање. Плюс тоа, едностраното раскинување на договорот, кое што го предвидува тој член, поврзува и други работи. Ама, во законот, ако вие не сакате да возите, што да ви правиме? Не, само да објасниме што значи раскинување на договорот, mm-hmm, за 80%. Имате таму, вели, дека за се што не е регулирано во овој договор, важат други закони. Доколку одредена одредба од договорот се коси со одреден закон, таа е ништовна, а договорот продолжува да важи. Mm-hmm. Значи, тоа треба да се прочита. Некој требал да го прочита тоа. Добро, ама мислам дека да не ги обременуваме граѓаните. Не, да. Мора да се знае заради тоа што, пазете, има тамо клаузули, пошто да не испадне дека сме... Има клаузули кај што велат, ако превозникот не може да си ги извршува врските не по своја вина, а ова не е по наша вина, заради тоа што некој, mm-hmm, нас ги прекршил правото или го прекршил она во договорот дека треба нас редовно да ни исплаќа. Значи, ако не по своја вина престане со вршење на превозот или има некој одред на договорот што не ја почитува не по своја вина, значи не може да му се раскине договорот. Значи, имате повеќе, влагаме и во комуналните дејности и таму, значи, повеќе закони да треба да се... Да не ги обременуваме граѓаните. Еве, јас прифаќам да прифатам и да завршам, бидејќи од 30 и значи, некој, да... знак, не само, сакам... само што едно да дополнам, многу е битно, кога се раскинуваат договори, кога нешто има, произведува правни и материјални импликации, односно предизвикување на штета. Јас ќе го повикам секој тој правник во градот што ќе го спреми раскинувањето на договорот, добро да размисли и на градоначалничката, материјално да ја гарантира лично, дека доколку тоа направи на градот да мора утре да плаќа пенали или оштета или било што заради тоа што раскинате договорот
не е по сила на закон, него по сила на нечија желба, дека тој мора да поднесе одговорност. Меѓутоа тука го имаме тој. На чија желба? Кој има желба да не вози? Епа ние тоа го бараме. Значи ние го бараме факторот. Затоа тие велат, вие велите желба, ги обвинувате нев, тие велат аха, вика Ленин Јовановски нонстоп кај Мицковски. И сега тоа оди до Не. Јас ви кажам, последната обвинувањето кој е. Не. Јас ви кажам, еве нека потврди. Јас од Мицковски немам ниту телефон, ниту се сретнувам со него, ниту има Мицковски таа сила и моќ да мене ми кажува што да правам. Значи тоа не може да му се случи на никој. Тоа сака да значи мене не може никој да ми кажува што да правам и како да правам и јас да бидам инструмент во нечија рака. Јас најмногу сакам да помогнам во ситуацијава и тоа сум го докажал 100 пати и сега некој изговори може да бара. Некој друг бил во кај Мицковски во канцеларија и сега они нешто ако таму имаат некаков не знам некој од тие што прават, ако Мицковски има некои иницијативи или прави некакви обструкции на Данела, јас сум најмалку виновен. Или ако има некакви обратни импликации од тоа. Навистина, не сакам да се мешам во тоа. Да подржувате еве ке ви кажам на вас. Еве вака, ајде просто за да сватат граѓаните. Преска ви го кажав со лековите. Дали вие на некого, ако престанете да му го давате лекот, му мислите добро на неговото здравје? Ке умре човекот. Еве ви кажам. Како приватниот превозник денес јас да му кажам ти мора да одиш на оне, он ми вика ја не можам да ставам гориво во автобус, немам пари за гориво. Јас денеска на детето не му дадов ужинка за ушколо кога отиде, ти ме тераш да ставам гориво во и да возам. Прифаќам дека сте се во право. Зошто не тужите? Е сега, знаете што е тоа? Тоа точно, имаме право да тужиме и сега многу е, знаеш, непријатно кога вие цело време соработувате. Значи јас сум виновен. Не, дозволете, сега тука си ја признавам, вината. Значи јас бев во канцелариите на градот Скопје, не бев во канцелариите на некоја политичка партија кога актуализирав за овој проблем, кога разговарав, кога барав решение и кога правев се за да не дојде до оваа состојба. Значи јас во градот гледам партнер. Ќе ги прашате превозниците, ќе ви кажат: "Тие мене кога ме тераа да тужиме и тие кога ме тераа да застанат." Тоа беше уште кога веќе се генерираше долгот и кога престана уплатите спрема Слобода превоз, кога веќе влегуваа веќе во поголеми долгови, јас нив ги убедував дека ние не смееме да ги нарушиме односите ниту со градот, ниту со јавното сообраќајно претпријатие, не смееме да правиме еден таков чин, пошто чинот да тужите некого веќе апсолутно најавува дека вие сте на спротивната страна. Ние сме заедно и ние ќе го најдеме заедно решение. Значи и сега нема да тужите. И сега така? Не, сега пошто градот нас не упатува на тужби, ние ќе побараме да си ги наплатиме парите преку тужење, бидејќи тоа беше еден од предлозите што ги кажа и секретарот. Значи и ние јас до сега не да тужевме, до сега ќе ги имаа превозниците парите. И јас ја имам таа одговорност заради тоа што сакав да се изнајде друго решение. Како што сметам дека и сега треба да се изнајде, меѓутоа дали ќе се изнајде или не, ќе видиме. Ќе имате нови средби со градоначалничката или со... Зашто не одите со Трајко Славевски, со од СДСМ, со советниците, со сега, имате тама? Сега, може би, не ме забележавте кога во дискусијата кажував дека ние побаравме од градоначалничката, гледаме дека градоначалничката се оградува. Не, тоа слушнав, само ми информира дека за пресконференцијата на Ковачевски дека е завршено за тоа. Иначе ве слушнав тоа. Вчера, но зашто видите со Славевски, со вчера, Јанчева, вчера со... Вчера доставив барање до Советот на град Скопје да оствари средба со нас, односно сите координатори на советнички групи, да ни закажа средба на која што ќе ги аргументираме нашите позиции на која што ќе побараме помош од советниците, значи од сите советнички групи. И чекаме, тоа беше вчера, негде во попладневните часови. Денеска Сабајлево, за да стигне побрзо информацијата до нив, на сите им пуштивме, ги најдов јавно објавени се овие мейловите, што ги имат, за побрзо да стигне информацијата до нив ги известив. Се надевам дека ќе има во наредниот период средба во која што ќе помогнат. Сепак, ако зборуваме за конкретно законско овластување за организација на јавниот превоз во град Скопје, го има Советот на град Скопје и секако се обраќаме таму. Значи, сакам да кажам,
внимавам, ги следам состојбите какви се, гледаме правно да не сгрешиме никаде, затоа кажувам внимателни сме во постапувањата, цело време се трудам да им објаснувам на превозниците дека не смеат да направат нешто што ќе прекрши закон или што утре ќе им се врати на нив и не сакам да дозволиме да имаме било каков аргумент кој што ќе се употреби против нас. Заради тоа што ние го имаме проблемот. За крај само кратко, до кога ќе протестирате, до кога нема да возат? Јас уверувам дека се додека приватните превозници немаат пари за да стават во автобусите, не може да возат. Во ситуацијата ќе те тепам, не ти дам да плачеш, за жал можеби ќе остане и понатаму, меѓутоа еве ако некој е магионичар и да каже ќе удри со стапчиќ и ќе каже од утре ќе може да ги возите автобусите на воздух, вклучете се во превозот. Имавме дури предлози, еве нека ги отворат бензинските пумпи на јавното сообраќајно предпријатие да можат тамо да ставаат гориво приватните превозници и не бараме пари, еве нека нема пари, нека ни обезбедат гориво. Тоа викам, нека најдат бензинска станица на која што ќе не упатат, каде што може да го ставаме горивото, а за долгот ќе почекаме. Се има решение за тоа, секогаш викам, ако некој сака да го најде. Меѓутоа, ако вие велите дека некој друг само е или наоѓате причина да го обвините, а во меѓувреме ви се случува на улица ова што се случува, не може да кажете дека мислите дека ќе има решение на проблемот или договорот, ако се раскине, тогаш проблемот се решава. Еве, и да се раскине договорот, пошто договорот и да нема некој основ, нели авторитетите или институциите имаат право да го раскинат без разлика што после ќе им ќе треба да платат пенали. Така, ќе го раскинат. Дали раскинувањето на договорот ќе реши нешто? Има решение? Некој што после раскинување на договорот? Не знам, ќе дојде некој нов мангуп кој што ќе има превозници. Сега се и тоа, еве самиот го спомнавте, тоа што сега се погласно превозниците го зборат дека намерно некој инструира или прави ваква ситуација, финансиски намерно се исцрпуваат приватните превозници да дојдат до ваква состојба за да може некој друг да го завземе нивното место. Меѓутоа, пак кажа, каменот од близу доаѓа, така? Да. Благодарам што бевте во студио 10. Ви благодарам и на вас. Ленин Јовановски, Слобода Превоз, гостин во студио 10. Мислам дека успеавме да направиме некаков баланс и јавноста барем да свати што и како се случува со приватните превозници кога е во прашање сообраќајот градскиот превоз во Скопје.